Преку прокси правни лица ќе се изнесуваат пари под плаштот на маркетинг услуги, пиар услуги и така натаму, а со тоа практично ќе се плаќа таа маржа која што се плаќаше во минатото на одредени маркети. Слушаме, стигаат и до нас тие информации, вознемирени сме и не е добро тоа што го слушаме, затоа што на тој начин не можеме да градиме партнерски односи. Првин да пробаш да се договориш со самиот себе, дали плашт, не плашт, тамо дали има зголемување на цените или нема. Ти пред 10 секунди тврдиш дека си зборел со министерот дека нема зголемување на цените у маркетите, за после 10 секунди да кажеш дека наводно трговците правеле некакви манипулации со маржите кои што ги наплаќале на име маркетинг, за да ги кренат во вис цените. Е сега, треба да се договориш првин самиот со себе дали има зголемување или нема зголемување на цените. Од тоа што јас го знам и од тоа што пазарам у маркет и од тоа што разговарам со луѓе, зголемување на цените апсолутно има. 1359 денари килограм цреши. Еве ги, еве ја цената. Ми пишаа наши гледачи навистина од скандинавските земји дека некаде околу 10 евра е кило. И Мицковски не знае дали имало зголемување на цените, него министерот му кажал дека нема. Ајде видиме аспарагусот што го набави у влада колку чини. 1250 денари. Ева јадат у влада.